Кошореков, политикава за жал, да, стана дел од нашето секојдневје. Уствари не е секојдневје, тоа нагон стана, човече. По биологија треба да се учи. Да, кој ќе прашат учителкава, ајде Мирослава, кажи кои се човечките основни нагони? Тоа се нагон за спијање, нагон за јадење, за секс и за политика. Да бе, шо вие море, луѓе, тоа основна потреба станато, ти во денот ако не слезиш пред продавница со комшијата да ги искоментирате дневно политичките настани, ќе ти се сложи. Да поиш на лекар, докторка, ќе ти речи, ти имаш коментирано за политика? Па не, известно време сакав да лавам. Колку дена бе? Па негде околу 7 дена. Одма да гледаш вести. Крвнава слика ти е катастрофа. Значи, одма промени таму телевизорот, земи го далинското малце, изнервирај се, човече, шо е ова? Железово во минус ти е. Мислам, свести се за твое добро. Значи, она дневна политика, катастрофа, јас дури сакам да предложам, треба ти измени да се направат. Јас, ко компетентна личност, сакам на ману да му предложам. Измени да имат во македонскиот јазик. Мора да им дајме на сите политички субјекти заслужна позиција, она, да, мислам, да се знае кој е овде што. Значи, без разлика на бои и лакови. За сите, сите што се занимават со политика, треба нови граматички времења да се воведат во македонскиот литературен јазик. Например, идно политичко, да, и минато политичко. Идно политичко со основен глагол ќе биде. Да. То, мислам, во основа фактички на идно политичко е сегашно неподносливо. Со основен глагол не биват. А минато политичко, то сите политички субјекти го користат за овој шо е од Каршија. Политички субјект. Со основен глагол не чинеа. И сега мала, ево, мала анализа да направиме, вокабуларно-граматичка. Значи, ке биде основниот глагол на идно политичко? Уствари, од што се состои? Од ке и биде. А биде, шо е? Така, елемент за лична хигиена. Значи, дали ке биде, зависи од бидево. Разбира, ако е затнато бидево, ако субјектот политички немат основни хигиенски навики, нели, со чисти раце, да, со чиста позадина, не бит вид тогаш. Така да тоа е, животиште е ви. И би тишина, ууу. Да, фала. Симпатично од ваша страна, ценам.